За вашето утрешно мени како главно јадење, ви предлагаме да подготвите телешко со павлака и пиперки. Киселите креславички ги сечкаме на четвртинки по должина. Половината сланина ја сечкаме на долгнамести парчиња. Преостанатата ја сечкаме на коцки. Чешнињата лук ги сечкаме на четвртинки по должина. Главиците кромид ги сечкаме на полукругови. Везените пиперки пак ги сечкаме на коси парчиња. Месото го засекуваме формирајќи три џеба. Џебовите ги полниме со парчињата кисели краставички, догнавестите парчиња сланина и парчиња лук. Потоа месото го посолуваме. Го наросуваме со мелен црн пипер. Му додаваме зачинка плюс. Во тавата за печење ги ставаме парчињата кромид, везените пиперки, коцките сланина и преостанатите парчиња лук и кисели краставички. Ги додаваме ловоровите листови. Го наливаме белото вино. Додаваме 200 мл вода. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Додаваме зачинка плюс. Потоа во тавата го ставаме шпекуваното месо. Го премачкуваме со кисела павлак. Тавата ја затвораме со алуминиумска фолија. Потоа ја ставаме во ревна. Печеме 90 минути на температура од 200 степени. Го вадиме месото од тавата. Го сечеме на парчиња. Чинијата за сервирање ја украсуваме со 2 листа радич. На чинијата скалесто ги сервираме парчињата телешко со павлак. Од двете страни на чинијата сервираме од содржината од тавата за печење. Декорираме со гранчиња магдонос. За подготовка на ова јадење, нам ни беа потребни 2 часа. Добар апетит!